Втор ден како во Кочанската подружница Осогово на национални шуми се издаваат дозволи за движење во шумите на Осоговските планини и на Плачковица. Оваа мерка е врз основа на одлуката на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кое даде согласност за воведување делумна забрана за движење низ шумите и шумското земјиште. Забраната се воведува за временски период од 17 јули во наредните 10 дена и се применува во терминот од 6 до 20 часот. Од национални шуми информираат дека движењето во шумите е дозволено единствено со писмено одобрување издадено од страна на подружниците за конкретното подрачје со кое управуваат. За непочитување на оваа делумна забрана за движење во шумите и шумското земјиште на физички лица кои ќе се затекнат да се движат во шума и шумско земјиште, согласно член 106 од Законот за шумите, ќе им се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Делумната забрана за движење во шумите ќе трае се до проценката дека ризикот од шумски пожари е намален, зашто граѓаните ќе бидат навреме информирани.